Од утре повеќе нема полициски час, одлучи попладне во владата. Пандемијата со коронавирусот е под контрола, како и новите кластери на заболени во петте града, поради што Комисијата за заразни болести предложи, а владата усвои укинување и на други рестриктивни мерки. Од четвртог, 28 мај, отпочнуваат со работа угостителските објекти во Република Северна Македонија со прецизно утврден соодветен протокол за нивна работа во отворените делови. Од 1 јуни 2020 година ќе престанат да важат заклучоците на владата со кои различни категории вработени лица се ослободени по различни основи од редовно и тековно извршување на работните активности. Со ова одлука се укинуваат работата од дома, работниот процес со ротации, а ке може да се патува кон Скопје. Од ова одлука за враќање на работниот процес во нормала се иземени само хроничните болни и родителите кои имаат деца до 10 години, за кои ке се чека одлука за отворање на градинките. Спасовски информираше дека од денеска се укинува и задолжителниот карантин за оние кои влегуваат во земјава и се заменува со домашна изолација со приложување на негативен PCR тест во последните 72 часа. За отворање пак на границите Спасовски информираше дека Комисијата за заразни болести треба да изготви прецизен протокол за влез и излез од земјава, а на Комисијата ќе се чека и да подготви протокол за работа на хотелите. Но додека животот во многу сегменти се враќа во нормала, ќе се почека на враќање во нормала на работата на болниците, што како што информираше министерот за здравство Венко Филипче е одложено за идната недела. Филипче вели дека животот мора постепено да се враќа во нормала, бидејќи не може ниту една земја да живее со такви силни рестриктивни мерки. Тој истовремено е задоволен од резултатите кои ги дале мерките досега. Имаме добри ефекти од овие силни рестриктивни мерки кои што досега беа на сила, таков е овој период во кој што сепак гледаме еден стабилен број на пациенти, понатаму низок процент на позитивни случаи од вкупниот број на тестови, сите овие други параметри во основа на кои што работи и анализира и носи одлуки комисијата. Тој сепак потенцира дека мерките за лична заштита како дистанцирање, негрупирање и носење маски ќе бидат клучни во идниот период за одржување на состојбата под контрола. Огромен број на граѓани покажуваат свест, се придржуваат до мерките, но за жал добар дел од граѓаните тоа не го прават и дури некои не ни веруваат во постоењето на вирусот. Епидемиологот Жарко Караджовски пак информираше дека епидемијата со COVID-19 е целосно контролирана. Во 7 градови има само од 1 до 3 пациенти кои што ги следиме. Во 5 градови имаме се уште активни случаи кои што ни се на листата на надзор. Во овие 5 градови имаме повеќе од 20 кластери кои што ги следиме, а тоа се пред се Скопје, Велес, тоа ни е Штип, во за вчерашните 2 дена беше Струга и Тетово. Тој беше дециден дека, иако не е тајна дека мерките не се почитуваат и спроведуваат секаде, Комисијата при одлуката за олеснување на мерките не се водела од незадоволството поради тоа, туку одлуката е носела врз издржани анализи. Инаку Спасовски информираше дека доколку се зголеми бројот на заболени во идниот период, тоа ќе значи повторно воведување на рестриктивни мерки.